И покрај намалувањето на бројот на ново заболени лица од COVID-19, сепак опасноста не е далеку. Се преземаат секакви мерки и протоколи за заштита од ширење на COVID-заразата, но таа држи своја позиција се уште. Истата не бира место, време ниту луѓе, може да заболи било кој и било каде. Токму и затоа се уште важат препораките од лекарите за носење маска, држење дистанца и користење на средства за дезинфекција. Позитивен на COVID-19 е градоначалникот на Општина Виница, Ивица Димитров. Со благи симптоми и понаправениот COVID-тест, истиот информираше на социјалните мрежи дека е позитивен на коронавирусот. Во време на здравствена криза, чувствувам обврска да ви известам дека по добивањето на благи симптоми и по направениот тест за COVID-19, резултатот од моето тестирање излезе позитивен. Ве известувам дека како општина, гарантирајќи ја здравствената сигурност на граѓаните, работните обврски, до завршување на периодот на лекување, ќе продолжам да ги извршувам од својот дом. Ова е доказ дека вирусот никога не остава имун, затоа упатувам апел до сите. Чувајте се, почитувајте ги мерките за заштита и придонесете за доброто во заедницата, заштитувајќи го колективното здравје. Според министерот за здравство Венко Филипче, епидемиолошката состојба во државата е стабилна, бидејќи нема поголеми прекршувања на мерките за заштита од COVID-19. Исто така се очекува крајот на јануари и почетокот на февруари да пристигнат и првите вакцини против COVID-19 преку COVAX механизмот, а за две недели се очекува да пристигне и лекот ивермектин.